Добро, почитувани, Државната лотарија водена од Перпарин Байрами, пулен на Артан Груби, само во јануари дала неверојатни 12 милиони евра за терминали за приредување игри на среќа, 12 милиони евра за апарати за коцкање. Екс-шефот на кабинетот на Груби, сега директор на Државна лотарија, на 4 јануари дава над 6 милиони евра за апарати за коцкање. На 11 јануари 11 милиони и 200 илјади евра. На 18 јануари над 3,5 милиони евра за апарати за коцкање или вкупно 12 милиони евра од 4 јануари до 18 јануари. Во само две недели лотарија на пријателот на Груби дал 12 милиони евра за апарати за коцкање. Почитувани, ова е резултат на молкот на институциите. Ова е резултат на наведнатата глава на СДС. Ова е резултат на разузданоста, неодговорноста, замислената недопирливост на Артан Груби и на ДУИ. Половина година предупредуваме на огромни скандали поврзани со Државна лотарија, со Перпарин Байрами, со Управниот одбор на лотарија и вмешаност на Артан Груби и на ДУИ во тоа. СДС и ДУИ кратат плати под минималец во Фондот за здравствено осигурување. Не даваат стипендии на студенти. Немаат пари за земјоделците. СДС и ДУИ ги качија сметките за струја. Ама затоа за две недели во јануари, СДС и ДУИ имаат 12 милиони евра за апарати за коцкање. За Перпарин Байрами и Артан Груби да се срекни. 12 милиони евра во јануари за апарати за коцкање се резултат на молкот на институциите и на СДС пред фактите, кога уште во октомври посочувавме за насилство озаконето со подпис на Груби за отворање нови коцкарници. 12 милиони евра за апарати за коцкање заради молкот на СДС пред врстките на Артан Груби со Перпарин Байрами и членовите на Управниот одбор на лотарија. 12 милиони евра за апарати за коцкање заради молкот на СДС пред договорот на Перпарин Байрами со нова фирма врзана со член на Управниот одбор на лотарија за изнемување на објект во Визбегово за 2,5 милиони евра. Почитувани, нема што СДС нема да голтни и пред што нема да заврти поглед само Артан Груби и ДУИ да ги направи срекни со државни пари. Нема што нема да премолчат само и само во обид да ги домолат за спас од двоен изборен дебакал СДС. Почитувани, сите овие договори, вклучително и законите на ДУИ за коцкање, мора да минат низ процес на ревизија. Одговорност за вакво расипништво мора да има. Никогаш не било полошо, важно е да ги поразиме.